Битола нема доволно велосипедски патеки, поради тоа невладината организација Биосфера најавува дека наскоро ќе почне проект за обележување на вакви патеки. На кои локации, кои улици, како тоа да се изведе, ќе се дискутира на денешната дебата, која заедно со велосипедската трка се едни од активностите кои се организираат по повод 22 септември, Европскиот ден без автомобили. Освен овие активности се организира и конкурс за избор на најдобри литературни и ликовни творби на тема Чист воздух за сите. Се застапуваме за тоа да луѓето користат многу помалце автомобили, заради тоа што тие предизвикуваат бучава и се разбира го загадуваат воздухот. И во нашиот град Битола ќе направиме се за да се означат места каде што луѓето ќе можат многу слободно да возат точаци, тоест велосипеди, и ќе ги означиме тие места за да може нивното движење да биде посигурно. По примерот на Скопје, каде што на тротуарите се означени посебни ленти за движење на велосипеди, и во Битола ќе се обележуваат велосипедски патеки на пофреквентните улици. Размислувавме по кои улици најмногу се движат луѓето, ќе бидат поставени по Партизанска, потоа Васко Карангелевски, и по другите поголеми улици како што се Прилепска и така натаму. Во денешната трка се вклучија ученици од основните училишта и веќе четврта година децата од детските градинки. Веќе две години и со вградување на овие теми во нашите програми за работа, веќе неколку дена, значи оваа цела недела, кај децата се изведуваат занимања, се реализираат занимања, се читаат содржини, што значи еден ден ако сите не возат автомобил, се предупредуваат дека сите треба да се грижиме за да имаме чист воздух, за да имаме здрава и чиста животна околина. Учесниците велат, во трката се вклучиле за да придонесат за почист воздух во нашиот град. Често се движам и стално се возиме. Убаво денес и поминавме. Денес беше ден без автомобили, значи да се возиме с велосипеди. Убаво се поминав и бидејќи денес е ден на велосипедите и така. Често возиш велосипеди? Да, многу често. Денес е денот без автомобили, затоа возам туча. На денешната манифестација немаше представник од Министерството за животна средина, ниту пак од локалната самоуправа, да дадат пример за најмладите, како што тоа се случи во другите градови во земјава два дена предходно. Главна цел на 22 септември, денот без автомобили, е да се промовираат алтернативни транспортни средства, пешачење, возење велосипед и јавен транспорт.